Dobar ден, почитувани гледачи и слушатели на програмата Во Фокус со Силвана Павловска. Поздрав од мене. Во прилогот мислења денес би сакале да споделиме неколку со вас. Првин ќе почнеме со председателот на МАНУ, професор доктор Љупчо Коцарев, кој што пишува следното. Северна Македонија е мртва, да живее Македонија. За македонците, културен геноцид се сите документи во кои ненаучно, туку со политички притисок, се бара од нив самите да се откажат од македонството, од своите македонски корени, да се откажеме самите од себе си, од македонците во Пирин и во Егеј, да се откажеме од македонскиот просторен и временски јазичен континуум, што постои јадници години и продолжува да постои денес во Македонија, во сите соседни држави и на секаде каде што живеат македонците. Денешниот текст ќе го почнам, вели Коцарев, парафразирајќи го Джим Морисон, кој вели: ова е крајот. Македонци, ова е крајот. Мој единствен пријателе, крајот на нашите разработени планови, крајот на се што исправено стои. Почетни стихови од песната Крајот, The End, но и од почетната сцена на филмот Апокалипса, денес, Apocalypse Now, соочени со сегашната македонска апокалипса и со фактот дека Македонија не можеше да стигне подолу од таму каде што денес се наоѓа, без скрупулозно дивење и грандиозен башибозук, мислам дека не ни преостанува ништо друго освен да извикаме: Северна Македонија е мртва, да живее Македонија, а при тоа да се подсетиме на веќе антологиски стихови: негде ќе те премолчат, негде ќе те сокријат, гроб со гроба ќе покријат, само ти си бесмртна, жива вода подземна, кај што тонеш ти извираш. Како понатаму, прашува Коцарев. Пред 140 години почина Карл Маркс, еден од авторите на Пролетери од сите земји, обединете се. Иако може би звучи излитно, сепак се чини дека зборовите македонци од сите политички провениенции, леви, десни или во центарот, од сите земји, обединете се. Денес нам ни се насушно потребни повеќе од кога било. Обединувањето ни е потребно за да опстои Македонија, за да се крене од пепелта на беззаконието и за да оживее. Македонија веќе се доживува како разнебитена, опустошена, доведена до дното на сите дна држава, додека пак македонските владеачки елити немо ги поддржуваат катадневните зулуми, се плашат и да го изустат зборот Македонија. Тоа го прават нечујно на приватни забави, порачуваат дека младите се малцинство и не прават разлика меѓу мултиетничко општество и мултиетничка држава. Граѓаните на Македонија си заминуваат не толку од економски причини, туку повеќе поради недостигот од владење на правото и продукцијата на изобилство од лукративни владеачки подлизурковци. Ние треба самите да ја доведеме Македонија во ред. Никој однадвор нема да ни помогне ниту денес, ниту утре, дури ниту тогаш кога во некоја најверојатно далечна иднина Македонија ќе стане полноправна ЕУ членка. Европа, утопскиот идеал за светот, особено пред Првата светска војна, место каде што секој граѓанин станува наднационален, космополит граѓанин на светот, најдобро се пресликува во животот и делата на евреите, кои истовремено, идентификувајќи се со националниот идентитет на државата во која живеат, не го отфрлаат своето еврејско етничко потекло. Така, например, Хана Аренд го сакаше својот посвоен американски идентитет, но никогаш не го избриша своето минато, за да измисли нова сегашност. Па, од тука, незиниот еврејски идентитет е неспорен факт, што таа никогаш немаше желба да го менува или отфрла. Аренд беше фасцинирана од концептот отфрлен, непожелен, што го опишува еврејското искуство во Европа, па затоа во потеклото на тоталитаризмот таа напиша:
евреите секогаш мораа да плаќаат со политичка беда за социјална слава и со социјална навреда за политички успех. За Аренд да се биде отфрлен непожелен не беше инхерентно негативна позиција во серијата есеи напишани во 1940 години. Таа се осврна на отфрлените и напуштени поети и писатели Хайнрих Хайне, Рахел Варнхаген, Бернард Лазаре и Франц Кафка, нагласувајќи дека тие никогаш не избегале од еврејството, но исто така ја користеле својата различност за да ги надминат границите на националноста и да ги вткаат нишките на нивниот еврејски гении во општата текстура на европскиот живот. Зборовите Израел и Македонија често се среќаваат во Библијата. Државите Израел и Македонија се формирани приближно истовремено. Израел во 48 година, додека пак Македонија се формира прво во 43 година како федеративна република во рамките на државата Југославија, а во 91 година Македонија, една од наследничките држави на поранешна Југославија, прогласува независност. На временската скала на која е проектирана историјата на човештвото или пак постоењето на космосот, годините 48 и 91 се блиски, речиси коинцидираат. До 48 година и до 91 година еврејскиот и македонскиот идентитет за повеќето евреи и македонци насекаде во светот се неспорен факт, што никогаш нема да се менува или да се отфрла. За жал, по 91 година за македонците се смени во еден ден, па така на 17 јуни 2018 година Македонија умре. Да се подсетиме дека пред договорот со Грција за 80% или за околу 6 милиарди жители на планетата Земја, вклучувајќи ги 10 најмногу бројни држави во светот и трите суперсили Кина, Русија и САД, ние бевме македонци од Република Македонија. За македонците културен геноцид се сите документи во кои не научно, туку со политички притисок се бара од нив самите да се откажат од македонството, од своите македонски корени, да се откажеме самите од себе си, од македонците во Пирин и во Егеј, да се откажеме од македонскиот просторен и временски јазичен континуум, што постои илјадници години и продолжува да постои денес во Македонија, во сите соседни држави и насекаде каде што живеат македонците. Срцевината на проблемите во ЕУ е неуспехот на концептот секој граѓанин станува наднационален космополит граѓанин на светот. Тоа е и единствена причина за смртта на Македонија. Граѓанскиот концепт на државата соочен со национализмот на соседите, особено на ЕУ членките, придонесе зашто исклучиво се виновни дел од македонските политичари Македонија да се откаже од македонците. Дали има излез од оваа состојба, прашува Коцарев. Да, овој мој позитивен пристап ќе го покрепам повторно со стихови. Тука најсилно со векови. Звонат црквите македонски, па затоа звонете со камбаните кои се уште можат да звонат. Заборавете на вашата совршена понуда. Заборавете на лажната и недостоинствена ЕУ понуда. Во се има пукнатина. Така влегува светлината. Така за навек влегува светлината на македонството. Пишува професор доктор Љупчо Коцарев, председател на МАНУ. Тоа беше првото мислење. Сега продолжуваме со второто мислење. Второто мислење ни доаѓа од Маријан Камиловски и е насловено Византија е синоним на Западот за Македонското царство. Ви го пренесувам подцртаното од бугарската амбасада во Македонија. Во втората половина од 7 век, прото бугарите, луѓе од туркиско потекло, се населуваат на територијата на денешна североисточна Бугарија и во сојуз со словените ја формираат првата бугарска држава. Тоа беше цитат.
Денешните бугари говорат диалект на македонскиот јазик. Тоа е евидентно. Многу задржуваат турко-монголското име бугари, што значи мешанец. Има и други толкувања, како например воин, талкач и слично. Грците го превземаат терминот волгарос и го употребуваат во пежоративна смисла за простак, груб човек, нецивилизиран и слично. Во Отоманската империја, терминот волгарос пак се користи за означување на немуслимански нации на Балканот и има значење на проста маса. Се употребува заедно со терминот каурин, што означува немуслиман, а според некои неверно куче. Нас овде не интересира кои се тие словени со кои ордата на хан Аспарух стапила во сојуз и го формирала царството Бугарија. Ова е важно бидејќи се работи за мнозискиот народ кој на турко-монголите им го наметнал и јазикот и писменоста и Христовата вера. Во тоа време дојдениците од Татарстан биле пагани, со вера која денес е позната како тангризам и со јазик кој нема допирни точки со словенската јазична група. Очигледно тие домородни словени се македонците. Овде дополнителна конфузија прави и се под сомнителната теорија за доселување на словените на Балканот, која, глеј чудо, се поклопува со доаѓањето на турко-монголите на Балканот, а од кој пак денес нема ни трага, а камоли некакво културно наследство. Единствено што останало е името бугари. Светло на овој феномен фрла фактот дека ханската круна првја признава Ватикан. И не само бугарската круна, Ватикан подоцна го признава и Самуил како наследник на истата круна, а ја признава и круната на Душан Силни. Се сеќавате на песната Данке Дојчланд, кога германците ја признаа Хрватска? Па, драги мои, ова е шемата по која се растураат држави и империи. Во тогашниот случај предмет на растурање била Византија. Постоел голем ривалитет помеѓу Ватикан и Цариград, кој на крај во 1054 лето господово доживеал кулминација со шизмата помеѓу двата духовни центри, расцеп на христијанството и на православие и католицизам. Но што е пак Византија во тоа време? Прво, Византија не е Византија, тоа име доаѓа од 19. век и се користи од страна на историчарите до денешен ден. Во тоа време Византија се викала Василеја Романа или во превод Империја Ромејска. Титулата Василевс е превод на латинскиот термин император. Император значи заповедник, а империја значи во заповедништво или во сила. Например, законот стапи во сила или во сила на законот. Од денешниот термин во сила, англиски in power, се гледа дека титулата Василе или Василевс е македонска, а не грчка, бидејќи грчкото толкување нема никакво значење. Базилеус темел, гледаме дека нема врска. Византија е возобновената македонска империја. Во неа, исто така, во античките времиња, доминантни биле македонците, но и грците исто така. Овој етнички состав можеме подоцна да го видиме и кај Душан Силни, кој се прогласува за цар на македонците, србите, бугарите и така натаму. Денешните бугари учат дека Византија била непријател. Византискиот цар Василий II, македонецот, бил наречен бугароубиец. Тој самиот себе си се идентификувал како македонец, а со чинот на ослепувањето на Самуиловите војници пратил порака до бунтовните велможи дека се слепци и дека не гледаат дека ја уништуваат империјата во корист на Ватикан. Цар Самуил не војувал со бугарите, туку со македонци кои сакале независност од Византија. Зад овие процеси стоел Ватикан, а зад Ватикан стоеле хазарите, кои во тој период го губат царството по нападот на Свјатослав Киевски. Они го финансираат Аспорух и завземаат важна геостратешка позиција, а тоа е западниот Црноморски брег.
До тогаш Тримариумот го контролирала возобновената Македонска империја Василеја Романа. Поради ова Византија подоцна го уништува првото бугарско царство, а турко-монголите се протерани. Но останува континуитетот на круната за која подоцна се борат сепаратистички ориентирани македонски великодостоинственици, каков што бил цар Самуил. Бугари на Балканот во етничка смисла на зборот нема. Постои држава Бугарија, која од стратешки причини е обновувана 3 пати од страна на големите сили, но сега населена воглавно со етнички македонци, тракици, мизици и словени. И се додека македонците и сите други балкански нации кои произлегуваат од нас не разберат дека главен геостратешки момент овде е контролата врз Триморието, ќе бидат предмет на обработка на тајните служби на големите сили и инструмент за водење на прокси војни. Или, едноставно речено, ќе бидат топовско месо. Тоа беше текстот на Маријан Камиловски, на кому му благодариме, како што му благодариме и на представот на Ману Љупчо Коцаревски. Љупчо Коцарев. Коцарев, не Коцаревски. Моја грешка. И третиот прилог ни доаѓа од Ристо Поповски. Ристо Поповски вели лажната држава Грција од 1832 година. Прво треба да дознаеме како настанаа хелените, пишува тој, па вака настанаа во 18-тиот век. До тогаш хелени, односно Грци, нема. Во 1832 година европјаните на Македонскиот полуостров формираа нова вештачка држава наречена Грција. Таква држава во антиката не постоела. Нема. Во 1833 година за крал на новата грчка држава европјаните го поставаат баварскиот принц Ото I од Германија. Кога Ото I пристигнал во Грција, со себе донел 10.000 германци. Во парламентот првите 3 години се зборувало на германски јазик, сите весници се печатени на германски јазик, новите грци немале ниту јазик, ниту писмо. Грчки народ тогаш беа македонците, православни и муслимани, се разбира, македонците зборувале македонски јазик. Грција е направена на полуостровот Мореја со 500.000 народ. Потоа е земено македонското којне јазик од македонските цареви, создаден во Македонската академија за лингвистика во Пела. Овој јазик требаше да го користат македонските цареви во новото големо царство од Пела до Индија, формирано од царот Александар III Македонски. Овој јазик најмногу го употребувале птоломејците во Александрината библиотека во Александрија, Египет и нивната царска администрација. Овој јазик во 1832 година бил преработен и реформиран. Така настанал и грчкиот јазик на вештачката држава Елада. Оригиналното којне јазик се разликува од грчкиот јазик и грците. Грците којне јазикот не може да го разберат и читаат. Грчкиот јазик е реформиран. Затоа тие денес зборат за старогрчки јазик и новогрчки јазик кои меѓу себе драстично се разликуваат. Во 18-тиот век никој не знаел дека воопшто постојат хелени како етнос. А кои се хелените, се прашуваме? Хелените се македонци, синоним за верници во сонцето, верници во сонцето, поклоници на сонцето. На македонскиот полуостров немало никој друг освен македонскиот од Бога создаден народ. Хелените не се сакале со Хераклидите и честопати доаѓало до расправи помеѓу нив. Така се случила и битката кај Херонеја во 338 година пред нашата ера. На Херонеја цар Филип II Македонски и неговиот син цар Александар III Македонски ги победиле хелените и нивните градови ги срамниле со земја. Селото Атина било прво запалено, а потоа изорано со рало.
Кога 1832 година се формирала новата вештачка држава Елада, кралот Ото I го ангажирал историчарот Густав Јохан Дројзен да најде нешто за хелените како верници во богот Сонцето. Барајќи нешто за нив, тој погрешка прочитал во Библијата за хеленстаите кои биле евреи, кои го зборуваат јазикот којне. Мислел оти ги открил хелените. Потоа напишал 2 тома за хелените. Ја украл и фалсификувал македонската историја. Така лажно настанала хеленската епоха, која до денес лажно се шири. Сите стари записи се пишувани на македонското којне, македонскиот царски јазик, поради што го употребувале македонските цареви и нивната администрација. Во најголемата библиотека во Александрија имало 700.000 папирусни ролни напишани на македонското којне. Македонскиот народ го користел македонскиот мајчин јазик кој ние денес го зборуваме. Македонскиот јазик и македонците се распознаваат по имињата кои тие ги преправале. Пример, на Омер напред му ја придодале буквата Х, а на крај на ставката Ос. И Омер станал Х, Омер Ос, односно Хомер. Исто е и со Ристо, кој станал Х, Ристо С, односно Христос. И по имињата се препознаваат македонците. Сега Одисеј доаѓа од Оди и Сеј, во Одисеј, односно Одисеј. Аристотел доаѓа од Аристотел. Питагора доаѓа од Питагора и така натаму. Така ја фалсификува македонската историја. Денес Европа, мајката на Грција, колонија на Германија и Англија, успеа со лаги да го убедат неписмениот свет оти вештачката држава Грција има право на македонското име и поради тоа сега насилно ни го променија името во Северна Македонија, што е навреда за секој македонец дома и во светот. И сето ова со Македонија ќе трае се додека на власт има марионетска влада. Се додека македонците не се свестат и разберат дека прво треба да ги тргнат марионетските влади, па да постават македонска влада, ќе остане одродничката одредница Северна. Македонците треба да разберат дека Македонија се ништи плански и смислено. Затоа одбраната и непокор за Македонија и на македонците. Тоа беше прилог од Ристо Поповски, благодарност и до него. Толку за денес, почитувани наши гледачи и слушатели на програмата Во фокус со Силвана Павловска на YouTube каналот. Ви благодарам за вашето внимание, се гледаме следниот пат. Се најубаво, пријатно.